Изборите наближуваат, официјално се уште молчат сите, но во јавноста кружат имиња со кои партиите би трчале на овие избори. Поранешниот премиер Зоран Заев најверојатно ќе биде носител на пратеничката листа на водачката СДСМ во четворка, а со повеќе имиња се лицитира околу тоа кој ќе му биде ривал од опозицијата. Како можно има од ВМРО ДПМН, се шпекулира и лидерот Христијан Мицковски, кој сепак најави дека на овие избори можеби и нема да биде носител, туку ќе биде шпицен кандидат за премиер. Лидерот на опозицијата го повика и Заев да прифати ваков модел. Тој пак со фудбалски речник му порача дека ќе играл и шпиц и лево и десно крило, но доколку Мицковски прифател една изборна единица. Ајде да воведеме во Македонија мандатар, односно носител на мандатот на едната влада. Мандатар кој што практично ќе биде носител на кампањата која што треба политичките партии да ја спроведуваат. Реков и лево и десно крило. Какво крило сака такво, сака шпиц. Што сака тоа ќе играм. Немам проблеми никакви. Покристални изгледаат работите во единица, според шпекулациите, таму би требало да се судрат Гордана Силјановска-Давкова од опозицијата, а три имиња се во игра од водачката СДСМ, Радмила Шекеринска, Никола Димитров и Мила Царовска. Партиската база е на страната на министерката за одбрана, но според информациите таму има влијателни поединци кои не ја симпатизираат. Мила Царовска неофицијално стои подобро од Шекеринска на партиските анкети, а на картата на подпишаниот преспански договор во игра влегува и Димитров, кој пак не е член на партијата. Во политичките кулуари се шпекулира дека во втората изборна единица ќе се судрат техничкиот премиер Оливер Спасовски од СДСМ и поранешниот министер за транспорт и врски Владо Мисајловски. Во тројката пак би требало да трчаат генералните секретари Љупчо Николовски и Игор Јанушев. Во игра за петката се Венко Филипчи и Мила Царовска, доколку не биде ангажирана во првата изборна единица. Таму како можно има од ВМРО ДПМН се шпекулира техничката министерка за труд и социјала Рашела Миздрахи и након минатите избори листата во оваа изборна единица ја предводеше Антонио Милошовски, чие име повторно кружи во јавноста како една од можните опции. Во шестката, како кандидат на опозицијата, повторно циркулира името на Владимир Ѓорчев, а негов ривал најверојатно ќе биде актуелниот пратеник и потпредседател на СДСМ Мухамед Закири. Ѓорчев традиционално предводи оваа изборна единица, но споредно на што се зборува во политичките кулуари, можно е да има изненадување. Доколку Закири пак отпадне на партиските анкети, тогаш за шестката се очекува да влезе во игра Шекеринска, која има блиски односи со првиот човек на Тетова, Теута Арифи.